Комуналното предпријатие Водовод поднесе кривична пријава против непознат сторител за предизвикување обшта опасност и загадување на животната средина поради подпалувањето на општинската депонија кај селото Бели. Неколку недели од депонијата излегува пламен и густ чад, што ги прекриваат падините во кочанскиот дел на Осоговијата. Поради тоа, невладините сдруженија, но и граѓани поединци јавно реагираа за загадувањето на воздухот. Од увидот на терен е согледано дека има индиции од и депонијата е намерно подпалена. Имаме индикации дека е запален, дека е запалена депонијата намерно, поради тоа што е појавено на повеќе места. Имаме веќе и поднесено во МВР пријава соодветна против непознат сторител и на вистина не можам да ги разберам кои се мотивите да вакво нешто се направи намерно, затоа што на крај на краишта штетниот воздух кој што се создава овде и чат го дишеме сите. Многу е тешко за гасење од причина што во моментот гори гасот кој што се создава во депониите, односно метанот. И многу е тежок за гасење, практично водата на него не действува воопшто, а ако се покрие со земја, значи тој продолжува и понатаму внатре да тлее и да гори. Во моментот имаме ангажирано специализирана фирма за гасење на вакви пожари. Пожарот се гаси со специјален третман со алги. Се надеваме дека за неколку дена ќе биде локализиран и ќе биде угасен, односно депонијата ќе се врати во првобитната положба. Во гаснењето на депонијата досега неколку пати интервенираше и територијалната противпожарна единица. Третманот со смесата од морски алги ќе продолжи се додека не се елиминира чадот. Со нанесувањето на алгата процесот се случува моментално. Значи нема чекање од денови за да има реакција. Го нема чадот, нема оган, нема миризба, тоа е моментално решавање, значи. Состојбата беше слична и пред неколку години. Тогаш жителите на Бели излегоа на протести и го блокираа регионалниот пат кон Пониква, барајќи од водовод да го спречи горењето на депонијата и загадувањето на воздухот. Подоцна со јавна набавка беше обезбеден третман со алги, пошто повеќе од две години немаше посериозни проблеми. Првото новороденче во новата 2022 година во Кочани е женско. За разлика од предходните годинава, новороденчето се роди уште на првиот ден од 2022 година. Тоа им причини особена радост и на родителите, но и на вработените во Обшта болница во Кочани. Бебето се роди на 1 јануари на 10 минути пред 15 часот на акушерското одделение во Обштата болница со проширена дејност. Девојчето е втора рожба и радост за мајката Ивана Тасова од Кочани и незиното семејство. Супер се чувствувам, супер поминавме. Благодарност до персоналот на Кочанската болница, до доктор Илчо и акушерките. Раководителот на акушерското одделение при Обштата болница Фонзи Јуруков истакна дека породувањето поминало без проблеми. Во 14 часот и 50 минути се роди новиот жител на град Кочани, тоа е женско дете, новороденче со тежина 3400 грама, 49 сантима долго. Раѓањето протекло во ред, без никакви проблеми. Второ дете на мајката е, инаку да кажеме дека 21 година ја завршивме со нешто малку повеќе новородени за разлика од предходната 20-та година. Да се надеваме дека 22-та година ќе биде уште повеќе брикетна и ќе ни донесе многу повеќе нови членови на град Кочани. Градоначалникот Љупчо Папазов ги посети новороденчето и неговата мајка, при што им додели подароци од името на општина Кочани. Во текот на минатата година во Кочанската болница имало над 150 породувања, со што продолжува позитивниот тренд во споредба со предходниот неколкугодишен период на стагнација. Од раководството на Обшта болница ја нагласија досегашната подршка од локалната самоуправа на Кочани, како и од Министерството за здравство за подобрување на техничко-кадровските капацитети, со надеж дека така ќе продолжи и во иднина. На првиот ден во новата година, градоначалникот Љупчо Папазов ги посети дел од дежурните служби кои беа активни за време на новогодишната ноќ. При тоа беше согледана безбедносната и друга состојба во општина Кочани, што се оцени како мирна и без поголеми инциденти.
Во обиколката тој ги посети територијалната противпожарна единица и полициската станица во Кочани. Пожарникарите информираа дека за време на новогодишната ноќ интервенирале во гасење на два пожара на подрачјето на Кочани и Чешиново Облешево. Командирот на територијалната противпожарна единица Благој Паунов истакна дека во периодот меѓу 2 и 4 часот по полнок пожарникарска екипа со подршка од пожарникарите доброволци од доброволното противпожарно друштво успешно интервенирале на запален оджак на куќа во Кочани, како и на помошна просторија кај објект во село Теранци. Главачалникот Папазов упати честитки за ефикасната интервенција и оцени дека состојбата за време на новогодишното славје била мирна. Новогодишната ноќ поминала во релативно мирна атмосфера. Со многу малбројни интервенции и од помал обем. Еве тука во кругот на територијалната противпожарна единица добивме информација дека се направени две интервенции. Дежурната екипа успеала успешно да се справи. Сметам и очекувам дека релативно добрата состојба ќе не прати во текот на целата 2022 година и надлежните служби ќе имаат помалку работа од оперативен карактер, повеќе да бидат од превентивна и мобилна функција во услуга на граѓаните. Општина Зрновци ќе им додели стипендии на ново запишаните и студентите кои веќе студираат на јавните високообразовни институции во државата. Исто така, финансиска подршка ќе добијат и ученици во основно и средно образование, кои живеат во семејства со самохрани и невработени родители. До 18 јануари е рокот за пријавување на заинтересираните кандидати. Во јавниот повик што го објави локалната самоуправа, се определени условите што треба да ги исполнуваат за да ја добијат стипендијата. При тоа, од Обштинскиот буџет се обезбедени 260 000 денари, што ќе бидат распределени за стипендии по сите основи. Во зависност од бројот на пријавени, ќе се определи висината на месечната финансиска помош. Стипендирањето се однесува за тековната студиска и учебна година, а средствата ќе се доделуваат по изготвена ранг листа од бодувањето според определени критериуми. За студентите важен е досегашниот успех во студирањето, дефицитарноста на струките на кои се запишани кандидатите, како и материјалните можности на нивните семејства. За учениците пак, бодувањето е според тоа дали родителот е самохран или невработен, информираше градоначалникот на Зрновци Борчо Коцев. Меѓу условите што треба да ги исполнуваат студентите и учениците кои ќе се пријават на конкурсот е да се жители на Општина Зрновци, а во моментот да не се корисници на стипендија или кредит од друга институција или компанија. Поголема сообраќајна несреќа се случила по пладнето на улицата Страшар Бабче во Кочани, во непоседна близина на влезот на општата болница. Во судирот учествувале 4 возила, од кои 2 претрпеле поголема материјална штета. Од ударот и 2 лица се здобиле со повреди, пошто им е укажена лекарска помош во болницата. Поради специфичното место на кое дошло до карамболот, сообраќајот беше во прекин извесен период, а сообраќајната полиција ги пренасочуваше возилата од и кон Пониква по други улици. За утврдување на околностите за сообраќајната несреќа полициски службеници направија и увид. Безбедноста на оваа делница од улицата Страшар Бабче е загрозена поради тоа што се вози со поголема брзина од пропишаната. Проблем представуваат и паркираните возила пред влезот на болницата и неколкуте продажни објекти, поради што е загрозена и безбедноста на пешаците. Црковниот храм Свети Ѓорги од Кочани заедно со невладините здруженија ја почнаа реализацијата на хуманитарната активност за помош на социјално загрозените граѓани, а со цел да им се овозможи достојно да го прослават Божик. Поради актуелната здравствена состојба, нема да се одржи традиционалната бадникова поворка со деца. Наместо тоа, отворен е пункт, односно символична Божикна пештера во трговскиот центар. Овде граѓаните донираат храна, намирници или финансиски средства, што потоа ќе им бидат предадени на лица кои имаат потреба од истите. Посебно како црква треба да покажеме црква во онаа вистинска смисла како заедница на верни луѓе, треба да покажеме нашата широчина на срцата, нашата хуманост и да обезбедиме нели радосен и среќен Божик и за оние кои што имаат насушна потреба од истиот, како што рековме нели. Овде е поставена Божикната пештера и сите хумани граѓани донираат
секој во рамките на своите скромни можности, средства за хигиена, храна, финансиски средства кои што потоа имаме таргетирано некаде околу отприлика 30-40 семејства на кои им е потребна помош и ќе биде разделена нели на пред големиот христијански празник Божик. Сега за сега сме задоволни од излизеноста. Многумина и претходно спречени од работните обврски донираа и ги оставиа своите донации во храмот во Кочани. Ги повикуваме сите оние кои што имаат можност, секако доколку нели е возможно, денес до 6 часот и утре во истиот период од 13 до 18 часот да повелат да ги донесат своите донации, се со цел нели да биде радосен Божик за сите. Ја користам приликата да се заблагодарам на хуманитарните здруженија на хуманитарна мисија од Кочани, на дечките од Црвениот крст кои што доброволно се јавија да волонтират и да помагаат на настанот и како и нели на општината за одстапениот простор. Со оглед на големиот интерес и добриот одзив на граѓаните да донираат, Арсовски додаде дека се размислува слична активност да има и по повод другите големи верски празнувања, односно за Великден, Петровден и слично.